Почетокот на новата учебна година донесе и закани и притисоци врз наставници и професори, обвинува независниот синдикат за образование и наука. Во некои од училиштата има недостаток на компјутери, а врз наставниците се прави притисок да користат свој лаптоп, свој интернет за кој што си плаќаат од свој џеб. Тоа што некои од директорите не го исполниле својот дел од задачата, сега е товар на вработените во училиштата кои што се принудени да ги користат своите лични ресурси или во спротивно ќе добијат отказ, велат од независниот синдикат за образование и наука. Има и наставници што не сакаат да донесат лаптоп, поради и ги поддржувам тие што не сакаат да донесат лаптоп, но им се праше притисок. Има закани, отказ, земи, неплатен одмор, сега си управо, но ќе дојде време кога ќе те начекаме, значи такви некои ниски уцени. Сега е важна солидарноста од секој еден наставник, е одговорот на Министерката за образование и наука. Обврска на училиштата е да обезбедат опрема и во тек се набавки во најголем дел од нив. Имаме многу квалитетни наставници кои што помогнаа да го избуткаме овој процес, кои што беа национални обучувачи, кои што беа училишни обучувачи, уште се тука за поддршка на своите колеги и јас сум сигурна дека тие и сега ќе ја покажат својата солидарност, се со цел да обезбедиме континуитет во учењето на нашите деца, затоа што знаеме дека тоа е најважно за секое дете кое што е во развој. Од независниот синдикат пак освен за недостаток на опрема во дел од училиштата се пожалија и дека некои од наставниците, особено оние од доделенска настава, се соочуваат со дуплирање на бројот на часови. Иако во законот за наставници пишува дека 20 до 23 часа неделно е фондот на часови, од нив се барало да работат во две групи два пати по 20, што е вкупно 40 часа. Со тоа може да се зголеми работното време на наставниците и над 8 часа, што за нив е неприфатливо.